17 ноември е 321-виот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 44 дена. 1558 година на англискиот престол дојде кралицата Елизабета Прва, за време на чие владеење Англија ги консолидира внатрешните состојби, се ослободи од притисокот на Шпанија и излезе со своите бродови на сите светски мориња. Истата година, англиската флота ја порази шпанската непобедлива армада и со тоа ја начна моќта на својата соперничка во освојувањето на колониите. 1790 година е роден Август Фердинанд Мебиус, германски математичар и астрономски теоричар. Најпознат е по откривањето на Мебиусовата лента, неориентабилна дводимензионална површина. Оваа лента независно ја открил и Јохан Бенедикт Листинг, и тоа во истиот период. Го открил Мебиусовиот распоред, составен од два заемно впишани тетраедри. 1858 година починал Роберт Овен, англиски социјалист, еден од најпознатите претставници на утопискиот социјализам. Тој сметаше дека приватната сопственост, религијата и буржуазискиот брак се трите зла што треба да се отстранат. Меѓутоа, според негово мислење, тоа не треба да се прави со револуција, туку со експерименти и со просветување. 1984 година прогласен е Светскиот ден на непушењето, на Петата светска конференција за пушењето и здравјето одржана во Канада. 1991 година усвоен е Уставот на Република Македонија, прв по прогласувањето на суверенност и самостојност. 2006 година Американскиот Сенат едногласно усвои резолуција во корист на приемот на Македонија, Хрватска, Албанија и Грузија во НАТО. 2008 година, поради попречувањето на приемот во НАТО, Македонија покрена тужба против Грција за прекршување на привремената спогодба од 1995 година.